Вечерва овде на големата сцена или просторот кај Гранит во Дојран ќе се одржи 10-тото јубилејно издание на Де фестивал, каде што годинава ќе биде во знакот на музичките изведувачи и бендови. Се разбира дека во 20 часот ќе започне целата програма, а додека за посетителите кои што ќе биде во ограничен број, ќе бидат вратите, ќе бидат отворени, се разбира, час порано. Инако, како што информиравме веќе, станува збор за фестивал кој што има зад себе 10 годишна историја, но годинава за прв пат се организира со еден ден во скратена верзија и со ограничен број на посетители, согласно владините препораки и протоколи за одржување настани на отворено. Да фестивал годинава во знакот на македонските изведувачи и бендови, меѓу кои вечерва и Супер Хикс заедно со Петар Младеновски. Господине Младеновски, ова е 10-то јубилејно издание, но во една нова формат, би рекол, фестивалско издание на Да фестивал. Кој е вашиот коментар и што годинава еве вака се одржува и покрај она пандемија која што се соочува цел свет? Па интересно е тоа дека ние учествувавме на првото издание на Ди фестивал, учествувавме и лани, оваа година, па добро и од причини кои што се за пофалба организаторот се одлучи да покани само македонски артисти, пред се би сакал еден голем лайк да им дадам за тоа што ангажираат само македонски артисти. Интересно во секој случај затоа што ова е многу чудно, не сме навикнати на ваков формат на фестивали. Меѓутоа за поздравување и за пофалба е како организаторот сето ова го средил, како ова изгледа сето со овие квадрати, ограничувања и сето тоа е нормално. Мора да ги почитуваме мерките, мора да ги почитуваме дистанците и мора да помине фестивалот онака како што треба, ќе помине добро. Мислам дека ќе биде се окей. Петце, како функционира Супер Хикс во ова едно ново време каде што и ако се исклучи овој настап на Да фестивал. Супер Хикс има ли настапи од март па наваму? Па свирачки или концертно Супер Хикс не функционира од март наваму. Со исклучок на еден настан кој што ги имавме, тоа беше стрим настан организиран од страна на град Скопје на онаа манифестација култура во време на корона. За жал, оние кои што се најмногу на удар се музичарите, а посебно бендовите, рокерол бендовите и така натаму, сите оние кои што се занимаваат со ваков вид на урбани култури. Но тоа е тоа, ќе почекаме подобри времења. Како функционираме? Ние функционираме се уште, правиме нови песни, правиме проби, меѓутоа сето тоа, нели, придржувајќи се до оние протоколи, дистанци и слично. И за прв пат на овој фестивал дојдовме со 4 автомобили што не се случило досега поради, нели, законските ограничувања за возење на повеќе лица во на едно место. Така, рековте дека доаѓате од сектор кој што е најпогоден од оваа корона криза. Абсолютно, може ли да те прашам, Младеновски, како екзистинира и останатите членови од бендот во ова ново време? Па јас лично морам да признам дека сум сепак сум и ангажиран како, ете, имам моја радио шоу, па и работам на некои проекти во оној сектор на здружение, па некако се снаоѓам. Нели, црпи ми нешто од резервите, до кога тоа ќе трае, не знам. Повеќето членовите на бендот работат уште по нешто, но има и такви кои што се навистина погодени од оваа криза. Имаме еден куп колеги кои што буквално врзуваат крај со крај и навистина средствата им се веќе исцрпени и не знам како ова сето ќе се заврши, меѓутоа ете имавме една иницијатива на музичарите, наскоро издружение со кое што ќе бараме некакви нови формати како ние би преживеале, како би можеле да функционираме и да заработиме во услови на корона. Ке биде наистина тешко, меѓутоа се наоѓаат формули, се наоѓаат решенија, па ќе видиме тоа како ќе оди во иднина. Не зависи само од нас, нели? СЗО, препораки, ќе видиме, ќе покаже времето. Имате ли помош од владата, од државата, како музички сектор, како естрадни уметници? Мислам дека нешто беше спомнато, но еве директно од вас како фронтмен на Супер Хикс. Па добро, постои здружение на естрадни уметници, јас лично не се чувствувам како естраден уметник, таква квалификација не прифаќам, меѓутоа како музичари сме погодени, а за жал морам да признам, мислам дека ова е констатација или мислење на повеќето мои колеги, дека не е доволно направено за нас. За самостојните уметници имаше некаква еднократна помош од неколку месеци. За естрадните музичари или членовите на здружението на естрадните музичари имаше двократна помош, ако не се лажам, меѓутоа тоа е сето е премалку и со тие средства едноставно музичарите не може да преживеат, мора да се најде стратегија, нова формула и начин како да им се помогне на сите овие луѓе како да се преживеат. Тоа се случува во некои поразвиени земји, во Германија, во Америка има дури финансиска помош, тргнато начин на кој што тие би, не знам, дали преку стрим настан или слично да се помогнат сите овие луѓе да издржат и тоа од различни фели, дали се од народната музика, дали се од поп музиката или од рок и рол. Исто е, не е лесно и се надеваме дека ќе се случи некаква стратегија и решение како да
преживееме како фела. Да, фестивалот на некој начин дава еден подмотив или еден пострек, но стагнира ли музичката продукција во овој период на корона криза? Рековте, твориме, вежбаме, но... Не би се сложил дека, не би рекол дека стагнира музичката продукција, напротив, карантинот и сите овие полициски часови, мене лично како автор, како артист, доста ме мотивира и ме натера да седнам и да направам нови теми. Во однос на продуктивността мислам дека дојде добро, ама меѓутоа, оној другиот сегмент во однос на концертирање, тука не нема и тоа ќе потреба очигледно уште подолго време. А во однос на продукцијата, мислам дека баш напротив, сега треба да бидат попродуктивни сите бендови, сега е моментот за правење на нови албуми, песни и така натаму. Да, но ќе има ли ќарот сето тоа? Па ќарот останува во тоа што... Или ќе во неизвестност? Не, ќарот е, сега јас го гледам тоа малко поинако, не од финансиски аспект, нели малко море да се утешиме, а тоа е дека на овие генерации ќе им оставиме некои нови песни, нови албуми и ќе се слушаат и ќе се вртат. А финанси нема. Младеновски, сигурно слушате дека јавноста бурно реагира кога се организираат свадби, кога се организираат забави и присуството на одредени музички бендови. Ве погодуваат ли вакви коментари, бидејќи сепак во ова криза, вие сте маргинализирани на некој начин? Најпрвин се работи за поединечни случаи и за инцидентни случаи. Имаше една-две свадби, има некакви групирање или организирање на настан на кои што не се одредени настани не се одржуваат едноставно до протоколите. Имавме случај пред некој ден на таков настан во Хираклеа, на еден изведувач од Хрватска, на кој што воопшто не беа почитувани протоколите и мерките. Значи, она што ние како фела бараме одржување на настани еве на овој начин во вонредни околности, со одржување на сите мерки за предпазливост, дистанца. Па не знам, само ја погледнете, овој фестивал вообичаено минатата година имаше по 2-3 илјади луѓе, оваа година мислам дека бројот ќе се сведе само на 30%. Сите губат од тоа, меѓутоа само тоа е начин некако да се функционира во периодов, а за оние настани за кои што зборувате, на кои што не се почитуваат протоколите, за тоа ќе треба се сносат одговорност организаторите и јас лично како артист и како граѓанин на оваа држава очекувам и одговорност и казни за истите. Според вас, што треба да се направи, да се надмина оваа криза од музички аспект? Да не ни стагнира оваа продукцијата, па и да екзистират професионалните уметници, односно артисти? Знаеш што, проблемот е што овој проблем е глобален. Значи, дали се работи за Superhicks, дали се работи за бенд во Шведска или во Њујорк, проблемот е исти, има еден тон артисти кои што седат под дома, не работат или работат само на студиската продукција во моментов. Тоа буквално не зависи и не можеме да имаме ниту очекување, ниту реално да даваме ултиматуми како тоа се реши, затоа што тоа не зависи само од нас, тоа зависи, тоа е проблем од глобален карактер, од Светската здравствена организација, од незините препораки и слично. Искрено, наискрено, од моја гледна точка, од мој аспект, мислам дека овој проблем нема да се реши до пролет 2021 година или со други зборови, тешко нам. Тешко нам, нема да има формула со која што посебно од кога ќе стапат оние зимски месеци, кога се очекува да се случи вториот бран на пандемијата, мислам дека ќе биде уште порестриктивно во однос на одржување настани, не знам, посебно во затворени простори, мислам дека тоа нема да оди така лесно. Ништо, ќе чекаме вакцината. Дали ќе биде руска, само кинеска или американска, да видиме, па да се пазариме. Што може да очекуваме од Пеци и Superhicks вечерва на The Festival? Па ние малку ќе го измениме шоуто вечерва, ќе започнеме со една нова тема која што треба ли да го откриеме или не, требаше да биде изненадување, за да се вика самоизолација. Па потоа ќе продолжиме со карантин и некако како тргнало ова ќе биде шоу посветено на она зло кое што ни се случува COVID-19 и ќе настапиме во еден коронален карактер. Не, ќе биде забавно, шега на страна, ќе биде како и секогаш. Имаме еден набиен сет со најголемите хитови и сите што ќе дојдат ќе уживаат. Па мислам дека не сме промашиле за сега последниве барем од овие 26 последниве 15 години, мислам дека не сме промашиле. Така ќе биде вечерва, нека повелат сите кои што се во околина, ако се уште немаат набавено билети, ја ги поканувам. Ова е, не знам дали е последна можност да се случи фестивал во Македонија оваа година, па макар и во ваков ковидален карактер. Нека повелат одлични македонски изведувачи, Плутос, Даос, Бирнес, Пропаганда, Пистолеро, МВР, СИВЕ, СВР, сето тоа е и уште еднаш ќе кажам за пофалба за организаторот кој што се одлучи. Ова треба да го следат како пример повеќето организатори, па дури и оние кои што ги прават општинските манифестации, ангажирајте македонски артисти, потребно им е тоа. И за крај, порака за сите оние кои што ќе бидат вечерва овде на просторот кај Гранит, па и на сите оние љубители на музиката. Луѓе, придржувајте се до мерките, почитувајте дистанцата, дезинфицирајте раце, затоа што имам неколку пријатели кои што заболеа од корона. Вирусот постои, не е шега и последици има од истиот, затоа внимавајте, чувајте се, уживајте, искористете го,
времето во забава и во дружење, но онака како што ви налагаат организаторите и мерките.